Снежниот бран кој ги зафати Соединетите Американски држави минатата недела не ги спречи странските и домашните туристи да го посетат најголемиот град во САД, Њујорк. Најголемите и најспектакуларните забави за дочек на нова година се во Лас Вегас и Њујорк Сити, градот кој навистина никогаш не спие. И ако предходните две години поради пандемијата ваквите забави не го видоа својот сјај, оваа година големото јаболко е подготвено за најлудата ноќ во годината. Новогодишната атмосфера започна со патот на осветлените джиновски цифри 2023, високи 2 метри кои беа поставени на Times Square во Њујорк. Четирите цифри беа осветлени со вкупно 602 енергетски ефикасни LED сијалички. Оно што е интересно за нив е тоа што тие патува од место до место, започнувајќи од Лос Анджелес, Калифорнија, преку Невада, Тенеси, главниот град Вашингтон, Пенсилванија, па се до Њујорк, давајќи можност на луѓето ширум сад да го поздрават доаѓањето на 2023 година. Како и сите, њујорчани очекуваат од новата година пред се здравје и среќа. 2023, I just want to be happy, healthy. I don't have to be rich. I would just like to be able to pay off all my debt. That'd be nice. Од управата на градот Њујорк велат дека се е подготвено за дочекот на Times Square на Менхетен, кога познатата топка која е истакна дел од новогодишната прослава се спушта една минута пред полнок. We have Hong Kong Rocks, a Chinese cultural performance, followed by Chelsea Cutler, Jake, Ava Max, Duran Duran, New Edition, J-Hope, Setch, Osmond Garcia. There's this eclectic mix of musical talent that'll be celebrated here in Times Square, joined with a million revelers all ready to start 2023. It's a human Празничното славење официјално започна на 21 декември пред почетокот на божикните празници пред стоковната куќа Сакс наспроти Рокфелер центарот во Њујорк, каде е поставена и најголемата елка во Америка. Почетокот на празниците започна со настапот на Елтон Џон. Според Марк Метрик, извршен директор на Сакс, спектакуларното осветлување на објектот привлекува уште повеќе посетители и шири позитивна и празнична енергија. We think about this as our gift to New York City. We unveil our holiday windows, we do a phenomenal light show and show, and this sort of kicks off the holidays for us. Стоковните куќи во Њујорк, вклучувајќи ги Сакс Петта Авенија, Мейсис и Бергдорф Гудмен, се познати по своите раскошни празнични излози и се едни од најголемите продавници не само во САД, туку и во светот. Од управата на градот вела дека секоја година околу 2 милиони посетители доаѓаа да ја прослават најлудата ноќ во годината во најголемиот град во Соединетите Американски држави, Њујорк Сити. Гласо на Америка на македонски јазик ви ги честита новогодишните и божикните празници. За Алфа телевизија, Јованчо Номоски во Њујорк.